Денеска во ресторанот Амор, Средното општинско училиште Гошо Викентиев и Здружението за поддршка на локалниот економски развој, локална акциона група од Кочани, го реализираше завршниот настан за дисеминација на резултатите од проектот Концептуален модел за кариерно советување за зголемување на ИКТ претприемачките вештини на учениците во средните училишта. На настанот присутните ги презентираа проектните активности преку споделување искуства и видливи резултати од проектот кој ги спроведуваа изминатиот период. Во рамките на Еразмус Плюс програмата, која што во последните 10 години Здружението за поддршка на економскиот развој од Кочани ги реализира проектите воглавно со училиштата од општина Кочани, се проекти кои што се поврзани со некакви иновативни пристапи во рамките на образованието. Пред се се оди кон дигитализација на образованието, иновативни методи кои што би придонеле кон побрз развој на учениците во рамките на наставните предмети кои што секако ги изучуваат. Невладините организации кои што работат воглавно со училиштата имаат за цел да бидат поддршка на некој начин на училиштата, да им помогнат во секој можен аспект, за да училиштата добијат капацитет, оперативен капацитет, за да понатаму и самите реализираат проекти од оваа област. Ваквата поддршка и покрај тоа што во сите училишта во општина Кочани има реализирано проекти од Еразмус Плюс програмата на Европската Унија, ќе продолжи и во иднина, во зависност од потребите што ги има секое училиште. Директорот на Средното општинско училиште Гошо Викентиев, Спирко Златков, ги поздрави присутните и истакна дека овој проект е од особено значење, бидејќи е од дејност која што е поврзана со воспитно-образовниот процес, односно со осовременување на ИКТ вештините на учениците во средните училишта. Дозволете ми од името на организаторите на завршниот настан СОУ Гошо Викентиев и невладината организација Локална акциона група од Кочани да се заблагодарам на вашето присуство и воедно да ве поканам да ги споделиме со вас постигнувањата кои нашите проектни тимови во соработка со проектните партнери од Република Грција и Република Хрватска ги оствари. Пред да ги слушнеме планираните презентации, дозволете ми како директор на СОУ Гошо Викентиев да се заблагодарам на членовите на проектниот тим на нашето училиште, како и на сите наши ученици кои беа вклучени во проектните активности, на нивниот вложен труд и постигнатиот успех. Со Еразмус Плюс проектот Претприемаштво на 21 век, вработените во нашите училишта има прилика да се запознаат со еден нов концепт во кариерното советување на учениците заснован на онлајн софтверско решение. Воедно нашите наставници, вклучени учениците, има можност да се запознаат со модерните пристапи кон изготвување на бизнис плановите за стартап на сопствен бизнис од областа на ИКТ, како и најдобрите методи за пристапи до потенцијални инвеститори. Со соработка на наставниците од трите партнерски училишта и вклучени експерти беше развиен иновативен едукативен пристап за модерен наставен процес, потполно во согласност со потребите и очекувањата на сегашните и идните генерации на учениците. На настанот присуствуваа локални претставници од заинтересирани субјекти, претставници на невладиниот сектор на Република Хрватска и Република Грција, кои што исто така се и партнери во овој проект, а истиот се реализираше преку Еразмус Плюс програмата на Европската Унија.